чест ми е денеска да присуствам на овие настани на подпишувањето на меморандумот за соработка помеѓу Универзитетот Гоце Делчев во Штип и АД Електрани Македонија во однос на научно-наставна помош од нивна страна и наша помош како обштествено одговорна компанија во делот на стипендирање на студенти на универзитетот, нормално и помош од професорите при одредени активности во самата компанија. Како обштествено одговорна компанија помагаме на младите луѓе, посебно во делот на продуцирањето на квалитетни кадри од областта на техничките науки, за кои сметаме дека ќе бидат столб на економијата и енергетиката во наредниот период во државата. Во изминатиот период подпишавме исто вакви меморандуми со другите универзитети, доделивме стипендии на другите факултети, на другите универзитети, помагаме на младите луѓе и сакаме да им посочиме и да им кажеме со овој гест дека иднината нивна е во Република Македонија. Ние како компанија сметаме на нив, државата и државните компании сметат на нивната енергија во на томошниот развој на целокупното општество во државата. Во моментов на Универзитетот Гоце Делчев во Штип доделуваме 5 стипендии за студентите во наредниот период при студирањето. Има одредени критериуми кои доколку ги задржат во наредниот период, во наредните години продолжуваат да ги добиваат стипендии, да ги добиваат истите стипендии. А како доаѓаат годините, значи се обновуваат нови и нови стипендии за наредни генерации, за наредни студенти. Тоа е само за во делот на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, инаку доделуваме стипендии на Битолскиот универзитет, на Универзитетот Свети Кирил и Методи, на Тетовскиот универзитет, така да севкупно компанијата доделува доста стипендии и ние сме горди и срекни на ова што помагаме за идниот развој на студентите и на нормално младите луѓе. Ја сакам да изразам благодарност на професорот Драган Миновски, кој е истовремено и директор на компанијата ЕЛЕМ, а истовремено и наш професор на електротехничкиот факултет во Штип, при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, што најде време со неговите огромни обороски што има како директор на огромна компанија во Македонија, големата компанија во Македонија, да дојде да подпише меморандум за соработка, со тоа да ги изразиме нашите интереси за соработка, од една страна, од друга страна да ги поддржи нашите идни студенти, нашите млади студенти, нашите сегашни студенти во она што значи обществена одговорност на компанијата, и мислам дека е прав момент пред конкурсот, пред запишувањето на студентите во прва година во учебната 2018-2019 година, да ова го слушнат студентите, да знаат дека исто како и другите универзитети, Универзитетот Гоце Делчев во Штип е поддржан од оваа огромна компанија во Република Македонија, и мислам дека е значајно прашање во поддршката на нашите идни студенти. Јас уште еднаш изразам голема благодарност на ЕЛЕМ Македонија, пред се на нашиот професор Драган Миновски, што подпишуваме овако меморандум за соработка и мислам дека ова ќе вроди со плод. Стипендиите од ЕЛЕМ се однесуваат на месечни нивоа, тие се 5 стипендии кои ги даваат по критериумите на ЕЛЕМ, како што рече генерално директор, и мислам дека студентите ќе имаат голем бенефит од ваквите стипендии. И јас како декан на електротехничкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип сакам да ја изразам мојата огромна благодарност до компанијата ЕЛЕМ и до незиниот генерален директор, наш колега професорот Драган Миновски, што во овој момент кога Универзитетот Гоце Делчев во Штип се подготвува за предстојните уписи, го направивме ово исчекор и одлучивме да доделиме стипендии за најдобрите студенти на енергетските насоки кои што се реализираат на Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Тоа ќе бидат мотивирачки стипендии затоа што нивниот износ не е мал, а од друга страна исто така сакам да истакнам дека компанијата континуирано не поддржува во нашата секојдневна работа во едукацијата на студентите. Сите теренски настави, сите посети на објектите кои што произведуваат електрична енергија во Македонија постојано се поддржани, соработката е одлична и се надевам и во иднина дека оваа соработка само ќе се продлабочува во интерес за доброто на нашата држава и за перспективите на младите луѓе кои што живеат и работат тука.